Интерпелацијата на Чадиев отпадна поради процедурална грешка. Точката со која советничката група на СДСМ побара гласање доверба на председателот на Советот не била составена како што треба. Опозиционерите предложиле предлог одлука, а наместо тоа требало да предложат предлог решение за разрешување и предлог решение за именување на нов председател. Вака денеска пред медиумите Чадиев објасни зошто точката била симната од дневниот ред на 65-та седница. Тој потенцираше, ако во иднина СДСМ правилно ја постави интерпелацијата, тогаш сигурно ќе се најде на дневен ред. Предлог одлуката е сосем спротивна од предлог решение за разрешување и предлог решение за именување. Јас кажав и на моментата прес конференција дека нема проблем, ќе се стави се на дневен ред што тебе. Така да согласно законските норми, законските определби, сепак решив да ставам предлог решение точка на дневен ред за разрешување на председателот. И покрај тоа што технички не поднесува исправно предлог решение. Значи, како што у минатиот состав поднесовме предлог решение за разрешување на тогашниот председател од СДСМ на Советот и предлог решение за именување председател на Советот. Значи, технички, за жал, може би желба за побрзо нешто да направат, не постапија како што треба. Чадиев денеска не сакаше да ја коментира одлуката на Уставниот суд, кој ја отфрли иницијативата на СДСМ за оценување на законитоста на одлуката со која Велеси го отстапи хотелот во Врановци на Чашка, рече дека чекал писмена потврда, сепак верува во исправноста на постапката од Уставниот суд. Наместо Дом на демократијата, Советот на Општина Велес стана театар. Председателот на Советот Славчо Чадиев ја симна маската и бега од одговорноста што со себе носи функцијата. Вака денеска реагираше опозицијата за симнување на трите точки на дневен ред од вчерашната седница, кои се однесуваа за разрешување на председателот на Советот и хотелот Врановци. Побараа и од председателот и од градоначалникот да им објаснат на велешани како ќе го заштитат имотот на Општината. Господа Горан Петров и Славчо Чадиев, господа советници од ВМРО-ДПМНЕ, потполно ја разбираме вашата збунетост и хаос во кој се ноѓете. Изборите доаѓаат и нема бегање од граѓаните. Вашиот страф да не се проговори за лошото и незаконско ваше работење и вашиот страф да не се проговори за вистината нема да останат неказнати од граѓаните. Од што се плашите, господина Чадиев? Од дебата во Советот? Од вистината за вашето владење? Опозицијата не се изјасни за решението на Уставен суд со која отфрли нивната иницијатива за оценување на законитоста на одлуката на Општина Велес да ја го отстапи хотелот Врановци на Општина Чашка, но потврдија дека откако официјално ќе го добијат решението, ќе продолжат да ја водат битката за враќање на хотелот во собственост на Велес. Се намалува бројот на невработени, се подобрува животниот стандард. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ смета дека низата економски мерки на владата придонесуваат за намалување на сиромаштијата во градот. Во период од 6 години бројот на невработени е намален за 3000. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека ова е резултат на повеќе владени проекти за самовработување, субвенционирање при вработување на инвалиди, земјоделци кои користат државно земјиште. Реализацијата на ваквите мерки представува отстварување на проектите зацртани во програмата на ВМРО-ДПМНЕ. На овој начин се влијае за намалување на најголемиот проблем на граѓаните во последните 20 години – невработеноста. Ваквиот начин на работа вродува со плод. Бројот на невработени во Велес од година на година се намалува. За разлика од 2006 година, кога бројката на невработени во Велес беше 15.447, денес таа изнесува 12.488. Според статистиката на ВМРО-ДПМНЕ, најголем интерес имало за проектот самовработување. Вкупно 250 велешани ги искористиле придобивките на оваа програма. Владата субвенционирала и велешки фирми кои вработиле 60 на самохрани родители. 50 мина пак годинава се времено вработени преку проектот за вршење јавни работи, чистење и одржување на зелените површини во градот. Општината и Велешкиот Црвен крст ќе подпишат документ за соработка.
Со него ќе се утврдат сите активности кои во иднина заеднички ќе се реализираат. Во локалната самоуправа сметаат дека со тоа сите проекти на Обштинскиот Црвен крст ќе станат и нејзина обврска. Тоа ќе биде подпишено, се надам многу брзо, и на тој начин се оно што веќе се прави како пракса ќе биде во еден смисол и обврска на Советот на Обштина Велес, односно сите овие активности и понатаму да се надградуваат, да се започнуваат и нови проекти, а пак ќе решам се со една цел да им се помогне на најранливите категории на нашите сограѓани. Во Обштинската организација на Црвениот крст се задоволни од ваквиот потек на локалната самоуправа. Објаснуваат дека документот за соработка ќе им помогне на ризичните групи граѓани. Поголема поддршка ќе добијат социјално загрозените семејства и старите лица. И ќе бидеме меѓу првите општински организации во Македонија кои што ќе подпишеме меморандум за соработка со локалната самоуправа. Значи, во тој поглед ќе предничиме во однос на државата. Тој меморандум не е потребен само на општинската организација или на локалната самоуправа, туку на вулнерабилните групи на наши граѓани. Општината и Црвениот крст до сега соработуваат. Доказ се крводарителската акција која се организира во чест на празникот на градот 9 ноември. Таа ќе се организира и годинава. И исто како што беше и на сите предходни акции за собирање, односно дарување на крв, јас сум уверен дека верешани ќе изразат својата хуманост и во голем број, мислам дека и меѓу најбројните во Република Македонија, ќе испаднат и повторно ќе покажат својата хуманост. Инаку во овој период истекува една година од почетокот на проектот за помош на старите изнемоштени лица. Локалната самоуправа заедно со Обштинскиот Црвен крст ги посетува и се грижи за оваа категорија луѓе. Имаме квалитетен тим со кој без проблеми ќе обезбедиме обстанок во Суперлигата, но за жал немаме пари тоа да го изведеме. Ова е констатацијата на луѓето во ракометниот клуб Борец. Ситуацијата во екипата деновиве кулминира. Ако играчите во сабота не истрчаат на теренот во автокоманда против Металург Јуниор, на клубот му следи автоматска дисквалификација поради 2-1 подруго неодиграни надпревари. Ако дојде до тоа, за Борец викендов завршува сезоната. В година клубот ќе започне да се надпреварува од последен ранг, што во случајов е од првата лига, која е втора по квалитет. Делот од раководството, кој ги прават последните напори, најавија дека деновиве биле во Агенцијата за млади и спорт. Оттаму изразиле жалење за состојбата во Велешкиот ракомет, но нема никакви гаранции за помош. Последна надеж за Борец се чини дека е локалната самоуправа. Утре од градоначалникот ќе се побара средства за превоз до Скопје. Од клубот денеска, може би и за последен пат, апелираат до бизнис заедницата за помош. Потребна е минимална поддршка и подмирување на основните трошоци за судиите, делегатот и за патувањата на гостински терен за во целост да се одигра сезоната.